Е еден разговор на редни минути во утринската програма на тема која што сум сигурна дека ќе го задржи вашето внимание, бидејќи се однесува на сите нас, бидејќи релативно е минимален процентот на оние кои што во денешно време не користат ниту паметни телефони, ниту компјутери. Технологијата го менува светот од секој аспект на нашето постоење, начинот на кој што работиме, комуницираме, учиме или патуваме. Дотолку повеќе, ако ја земеме статистиката дека 2,5 милиарди корисници ширум светот користат и паметни телефони, не е изненадување што компјутерските криминалци се повеќе се заинтересирани преку бројни трикови да се инфилтрираат во паметните уреди и да ги злоупотребуваат собствениците на истите. Предностите од вклученоста во интернет просторот ги знаеме, но наредниве минути со гостинот во Македонија наутро зборуваме за ризиците и за како да се заштитиме од истите. Велам добро утро за Божидар Спировски. Добро утро и добре ни дојдовте. Благодарам. Актуелна војна имаме на релација Русија-Украина, која што меѓу другото и вистинска закана за сајберпросторот. Една е приказната што се случува на военото поле, друга е ова на невидливиот простор, кој што исто така е предмет на војна. Да, значи како што се случува близу до нас, релативно близу таа физичка војна, постои и друга војна во дигиталниот простор. Војната во дигиталниот простор, ако зборуваме токму за воените действија, е фокусирана на таа критична инфраструктура, на влијание и така натака едни на други да бидат, да донесат некаква стратешка предност. Но, ако се тргнеме малку надвор од таа војна, физичка војна за некаква, не знам, не освојување на нешто, да не шпекулирам сега, постои една сосема друга војна во која сите учесници во интернет просторот, сите ние, сме, да речам, жртви, оружје и муниција. Тоа е војната за надзор. Буквално живееме во еден свет во кој што постои економија на надзор. Сите нас некој не следи, некој не гледа, некој не надзира, за притоа да добие некаква комерцијална корист од тоа. Спомнавте криминалци. Денеска ќе зборуваме многу малку за криминалците. Всушност ќе зборуваме за организации кои се многу добро познати, многу големи и многу легитимни, или барем сметаат дека се многу легитимни, и сепак истите тие, ако јас се прашам, и сите се надевам ќе се почувствуваат, сме злоупотребени од тие организации за некаков профит. Ние и нашите најдлабоки лични тајни, кои што веруваме или барем сметаме, дека никој не ги знае. Се замаглуваат линиите помеѓу хакерите кои што се мотивирани од финансиска добивка и оние кои што добиваат поддршка од владите, вели последниот извештај на Google, кој што исто така потенцира дека од почетокот на руско-украинскиот воен конфликт за 300% е зголемен бројот на хакерски напади. Пред 20-тина дена во Македонија наутро зборувавме за тоа како државата треба да ги заштити државните бази на податоци. Така. Утро зборуваме како ние лично да ги заштитиме оние нашите од неколку аспекти. Ајде да го отвориме првиот. Верувам дека на секој од нас му се случило да посака некаков производ, истиот да го побара на Google за по неколку минути, токму тој производ кој што го побарал да го добие како понуда на некоја од апликациите. Има објаснување зошто ова се случува, вели стотина апликации и игри на нашите мобилни телефони се прислушуваат низ микрофоните. Како? Добро. Значи, прво да расчистиме маглата. Ајда. Технолошки, многу апликации можат да се поврзат на микрофонот и да слушаат. Од една страна. И дури постојат неколку такви примери за апликации кои тоа на вистина го прават, но во реалноста, овој механизам за економија на надзор, која всушност подразбира дека на другата страна тој што пласира реклами или тој што сака да заработи нешто, мора да научи многу нешто за нас, многу детали за нашиот живот, за нашето однесување, не мора да користи микрофон. Микрофонот, за жал, е најтешкиот начин тоа да го направи. Кога го носиме овој уред со нас, сите го носиме овој уред со нас, или ваков уред со нас, ние буквално му даваме можност на тие организации да соберат огромно количество на податоци кои што
предходно не би можеле да ги знаат за нас многу детали за нашето однесување, за нашето живење, што предходно не ги знаеле и од тоа многу полесно да извлечат информации што ние сакаме, отколку да ни го прислушуваат нашиот говор. За гледачите може би да го почувствуваат ова малку поблиско. Ке замолам, имаме неколку кадри, така, кои што ги извлеков од едно истражување кое се случи во објавено во New York Times во 2019 година. Еве ги. Е така. Значи, на овие слики, кои што ги гледате во моментов, се прикажени неколку множества на податоци, односно извадени множества на податоци од еден огромен файл кој што New York Times го добил од некоја од анонимен извор, се работи за компанија која точно е во бизнисот на собирање податоци за луѓето во New York. Што добиле таков файл, го анализирале и што гледаме сега со овие купиште точки? Го гледаме практично Менхетен, центарот на New York, и на првата слика е оваа четвртастата слика, сите овие точки се сите мобилни телефони во Централ Парк во еден момент. Добра. Понатака ќе видиме една друга слика на која што има само една точка. Во истиот тој Централ Парк е избран само еден мобилен телефон како примерок од сите мобилни телефони. Е оваа точка. За овој мобилен телефон, понатака, луѓето на New York Times ја пребарале целата таа база, целиот тој файл, и ги нашле сите места каде што тој мобилен телефон се појавил, и таа е една слика која што има множество на точки расфрлани низ целата слика, е тоа оваа слика. Ова е истиот мобилен телефон, со сите негови точки, каде временски и просторно, каде тој бил. И на крајот сето тоа, успеале од New York Times да создадат мапа на движење. Ќе видиме едни контури по улиците на движење, со соодветно зголемена дебелина, колку често пати се повторуваат. Ова е практично животот на еден човек, визуелизиран преку податоци извадени од неговиот мобилен телефон. Само да потенцирам, при тоа не е употребен GPS, не е употребена геолокација. Употребени се други, безброј други извори, кои што стојат на нашиот мобилен телефон. Толку сме лесно достапни. Да. За жал, ако се сеќавате, кога почна вакцинацијата од COVID-19, имаше еден и теории на конспирација дека некакви чипови ни се вградуваат нас во телата за да не следат, да не позискуваат и така натака. Побогу, нема потреба. Еве го уредот кој што сите ние го носиме, кој што без никаков чип, доброволно, дури и со големо задоволство, ги даваме сите овие информации. Да, ние сме следени. Тоа значи дека приказната е многу посериозна од обичен пласман на производи и продажба на истите. Апсолутно. За жал, тоа е точно. Еве, ќе поставам прашање за нашите гледачи. Дали се сеќавате колку пари сте потрошиле во кој дуќан во последните месец дена или година дена, поединечно? Линија по линија, трошок по трошок. Верувам дека не. Никој нема таква енергија, ниту волја тоа да го направи. Сепак, ако ништо друго, вашата банка ги има сите тие детали. Само ви го доловувам моментот на количеството на податоци кои некаде аналитички постојат за секој од нас. Е сега, тоа што банката го работи за да ги обезбеди нашите трансакции. Но сега земете компанија која не е заинтересирана само за тоа каде ние трошиме, туку е заинтересирана за нашите емоции, за нашите политички интереси, за тоа со кого ние сме блиски, со кого се среќаваме, со кого контактираме, за притоа да може до нас да пласира нешто што ќе го смени или ќе го наведе нашето мислење кон некоја одлука. Многу често, кога станува збор за заштитата, слушаме информација типот на бидете внимателни кога инсталирате апликации, кога давате согласности за се и си, што на тоа го правите брзо и несвесно, сакајќи да го активирате оно што ви е потребно. На што најмногу да внимаваме? На се. Пристигнувањето на вакви апликации. Значи, начинот на кој што се извлекуваат овие информации. Тие компании, тие се викаат дата брокер компании. Компании кои што всушност многу малку имаат видливост, освен овие огромни гиганти како Google и Facebook, сите други такви компании се помалку или повеќе анонимни за нас, невидливи. Тие влесуваат, обезбедуваат некакво парче софтвер кое што го користат други апликации, го внесуваат во себе и секој пат кога ќе активирате таа апликација, некој мало парче софтвер почнува да ровари, да собира информација од вашиот телефон. Еве бизарен пример.
Ако му дадете на некоја апликација пристап на вашите слики, што се на истиот мобилен телефон, не само до сликите, вие му давате и на пристап и на мета податоците во тие слики. А ви гарантирам, проверете си на вашите мобилни телефони, дека најголем дел од вас, кога земате фотографии, истовремено дозволувате во фотографијата да се впише и геолокацијата каде е таа фотографија земена. Посредно, некој ги собира вашите геолокацијски податоци. А ние тоа несвесно го правиме. Луѓето тоа го прават несвесно. Дури и не ја разбираат транзитивната вредност на пристапот до едно, дека ќе доведе до пристап на нешто друго. Еве ќе дадам пример помеѓу нашите два мобилни телефони, кои моментално се на дистанца од половина метар. Немаме ние никаква лична релација. Сепак, после овој разговор, нашите апликации, бидејќи овие телефони биле доволно блиску во исти временски момент, ќе направат корелација помеѓу мене и вас како водител дека ние се познаваме. Затоа што сме биле доволно долго, доволно близу еден до друг, односно биле нашите телефони. Е сега да се вратиме на апликациите. Добра. Нема перфектно решение, за жал. Сите ние ќе бидеме под надзор, сме под надзор и сме биле под надзор. Едната опција која што секој од нас ја има, имам многу драг колега и пријател кој што вика, јас сум свесен дека немам приватност и јас живеам со тоа и го прифаќам тоа дека тоа е тоа. Моја бенефитите кои што ги имам, едноставно ги земам како доволни. Тоа е едната филозофија. Добра. Другата филозофија која што јас ја туркам е дека никој пат не треба да се откажеме. Значи, има една слика на штрк шо голта жаба и жабата го држи за вратот за да не ја голтне до крај. Не се откажуваме. Во смисол на не се откажуваме, секако, нашите денешни мобилни телефони имаат многу повеќе контроли на приватностот порано. Тие се прилично закопани во софтверот, но ако седнете, посурфате половина час на вашиот мобилен на интернет, ќе најдете упатства како да ги смалите пристапите, да ги исклучите дозволите што некој пат сте ги дале. Е, знаете како, вчера поучена од сево ова што ќе го зборуваме денеска, пробав да направам некаква контрола на тоа што јас го имам во моите апликации и пробав да ги исклучам микрофонот, пробав да ги ограничам пристапот до фотографии. Мене апликациите не ми функционираа, бидејќи на секој обид да ја активирам истата, ми доаѓаше информација дека морам да го активирам микрофонот и дека мора да вклучам дозвола за за фотографии. Така се веројатно и правени апликациите. Голем дел. И тука стасуваме до моментот што со таквите апликации. Значи пред неколку дена чепнав на истата тема и видов дека мојата апликација за мобилно банкарство меѓу другото побарува пристап до мојата GPS локација. Зошто? Апсолутно немам добра причина нити па јас ќе апелирам дека некоја банка ќе излези и ќе даде добро објаснување зошто побогу им треба GPS локација во апликација за мобилно банкарство. Но, апликациите кои апсолутно инсистираат цело време да добијат пристап до одреден систем кој што немате легитимна добра аргументација зошто тоа се случува, стасуваме до ситуација па дали на вистина треба да им се верува на овие апликации, дали на вистина тие треба да се користат. Пример, например, чисто апликацијата Viber. Можете да и забраните пристап до фотографии. Малку ќе се буни, ќе ве праша дали сакате други фотографии да селектира или не, ма ќе продолжи да функционира. Спроти тоа, ете, има други апликации кои што едноставно ќе кренат джева и ќе речат, не може, крај, да. Јас морам да имам пристап до ова и ова и ова и ова, и на крајот на денот велите, па добро, ако ти викаш мора, а при тоа не даваш, немаш никаква легитимна функционалност што го побарува тоа, ти имаш некој друг интерес. И тој интерес, јас не сакам да го поддржам. Изгасете ги тие апликации. Исто така, поставете го прашањето, колку апликации вие имате на вашите мобилни телефони кои сте ги инсталирале еднаш и не сте ги употребиле никогаш повеќе. Сите тие живеат тука. Сите тие собираат податоци, праќаат податоци некаде. Избришете ги. Уште една тема за која што сметам дека вреди да се зборува, тоа е споделувањето на лични податоци кога нешто купуваме и несвесно ги впишуваме и бројот од банкарска сметка и адресата и се што е необходно за да се купи производ. Колку тоа од друга страна е така невино и никој нема да го злоупотреби, освен оној кој што треба да го достави производот. Од сето до сега што кажавме, мислам дека веќе гледачите сватија дека отиде возот. Кога веќе сите овие апликации ги имаме на нашите мобилни телефони и сме го дале пристапот до сите системи за да можат да ги соберат безброј сигнали од нашиот телефон, дали тоа е камера, микрофон, GPS сигнал, контакти, фотографии и се. Кој ниво на приватност нас ни останува? Кој ниво на лични податоци ни останува невпишано? Името и презимето е дел од нашиот мобилен телефон. Го знаат.
без да го впишеме. Единствено останува можеби матичниот број или social security number кој што не е впишан. Тоа е единственото нешто што не го знаат. Броевите на картички исто така веќе сме ги впишале некаде. Добрите системи не ги памтат. Добрите апликации ги искористуваат еднаш и не ги памтат повеќе. Лошите, односно тие со задни намери, ги запамтат броевите на кредитни картички, но тие не стојат во мобилниот телефон. Тие стојат на некој сервер некаде. Затоа што постои ризик дека некој утре ќе му текне на овој мобилен телефон да рече не сакам повеќе да го користам тоа, а таа организација сепак сака да ја задржи можноста да ви наплати нешто. Тоа не значи дека тоа е криминал. Значи дека само сакаат да имаат поголема предност за да ги искористат вашите податоци. Секој пат ќе потенцирам. Ова не се, иако звучи се, тоа точно звучи како криминал. Не е криминал затоа што на почетокот на користењето на апликацијата, ви убаво кажавте, се појавува една форма која што вели ова се условите на користење на оваа апликација, согласете се и ние притискаме да, и ако пишува во таа согласност дека ќе се фрлиме во Вардар утре, ние тоа нема да го прочитаме, ќе стиснеме да, и после тоа ќе ни речат ти легално си обврзан да се фрлиш во Вардар, зошто притисна, притисна да. Уште малку сакам да се навратиме на апликациите. Никаде прочитав информација дека голем е бројот на лажни апликации кои што се многу слични на оригиналните, така. Па симнувајќи ги истите може да бидеме мета на злоупотреба и велат симнувајте ги од лиценцирани продавници, но и тука сигурноста опаѓа со тек на време. Како да бидеме сигурни дали одредена апликација е вистинска или лажна? Нема перфектно решение. Секој пат кога ќе постои вистински популарен продукт, ќе постои негова лажна верзија. Ќе ве подсетам колку лажни верзии на патики постојат. На женските чанти, на било кој производ постојат такви лажни производи. Истото и со мобилните апликации. Сепак, одредено ниво на разумна проверка помага. Погледната е убаво називот на апликацијата. Таа не може да биде иста како оригиналната апликација. Ете, да се навратам на примерот со патиките, јас кога бев во средно училиште, имаше патики Adidas и имаше патики Adibas, кои што очигледно беа фалсификат. Нешто слично ќе забележите ке името на апликацијата. Понатака, и ова сега, следните чекори се само при инсталација на апликацијата, мора многу да се обрне внимание. Програмерот, компанијата што ја издава на апликацијата, името на компанијата е впишано во App Store. Подпрочитете дали тоа е компанијата, големата, огромна, веројатно компанија со која сакате да ја користите, или е некој си без непознат, комплетно невидлив човек, име, не знам, алијас некаков. Ако е второто, дефинитивно нешто не е во ред. Погледнете го рейтингот на апликациите, оние бројот на звездички. Кај стандардните апликации, тој рейтинг е горе-доле униформен, има релативно малку лоши оцени, па малку повеќе подобри оцени, така прогресивно, ако тоа популарна и добра апликација. Кај лажните апликации има само два, петки и единици. Петките се вештачки напумпани од програмерите на апликацијата, за да биде популарна апликацијата, а единиците се од сите што инсталирале апликацијата, сватиле колку е тоа ѓубре, ја избришале и решиле да дадат свој коментар. Помеѓу овие три метрики, можете да оцените дека ова не е вистинската апликација. Последна работа е бројот на симнување на апликацијата. Многу популарна, многу голема апликација ќе има милиони симнувања. Лажната верзија ќе има стотици или илјадници преку сила симнувања. Одма е различно дали на вистина ова е толку добра и популарна апликација, ќе има само 100 симнувања. Нема да има. Размислете уште еднаш, вратете се, погледете подобро. Поврзувањето на јавен бежичен интернет од друга страна е спас за да не го трушиме својот мобилниот. Точно. Но и тука пристигнуваат информации дека приклучувањето на јавен бежичен интернет знае да биде ризик за кражба на податоци. Да. Ајде сега објаснете ни како ова. Најпрво почна, значи, во право сте. Се почна со уште еден момент на нешто за безпари. Да. Нешто што е бесплатно. Целиот овој разговор всушност се базира на сите тие апликации кои што ние сме ги симнале затоа што се бесплатни, или барем ние мислиме дека се бесплатни. Ништо не е бесплатно. Вклучително и тој е безжичен интернет. На почетокот тоа беа криминални групи кои што поставуваа безжичен интернет буквално и ги пресретнуваа сите комуникации на таа мрежа. Ќе се закачите вие на некоја безжична мрежа и ќе почнат да ви ги следат, буквално да ви ги собираат лозинките од вашиот имејл, да ви ги крадат и така натака. Тоа беше стариот модел на работење, кој што се уште постои, да не се лажеме, но е веќе во опаѓање. Затоа што голем дел на интерните
контроли во апликациите, во браузерите се подобрени, па нема толку лесно да се случи. Но, повторно, дојдоа луѓето што рекламираат и луѓето што, што легално во наводници, по мене сепак во наводници, собираат податоци. И тие се договорија и ќе видите по аеродромите, многу чест примерот, имате бесплатен интернет, ќе се закачите и прво што ќе ви се отвори е една форма, една страна која што вели ова се нашите услови за користење. Истата приказна како со апликациите. И во таа огромна листа на услови за користење стои дека меѓу другото ќе ви пласираат реклами, ќе ви дадат, ќе ги мониторираат вашето однесување, односно кои страни ги пристапувате и така натака, ќе ви профилираат. Ќе додадат уште детали за вашето однесување брзо основа на тоа каде вие се каде вие сурфате и се поврзувате и потоа тоа ќе го продадат на некого. И исто ни се брза, притискаме да и продолжуваме тоа да го правиме. Тоа е единствениот предупредувачки момент кој треба да ни е аларм за приклучувањето значи, на јавниот. Во основа кај безжична јавна мрежа никој пат не треба да ја веруваме имплицитно. Добре. Секогаш одете дека со предпоставка дека нешто ќе ги следи вашите податоци. Затоа на таква мрежа моја препорака е да користите исклучиво јавни сајтови, да користите апликации кои што имаат само условно речено информативна природа. Немојте да пуштате преку нив доверливи податоци, немојте тука да проверувате службени имејл или да внесувате банкарски картички или што и да е. Тоа оставете го за мрежа на која и верувате. Сакате да прочитате вести? Апсолутно, повелете. Ќе ви ги следат вашите вести, вашиот интерес, но во големата слика на работите сите веќе ги следат вашиот интерес. Така да, тоа е тоа. Кога купуваме компјутер, првото нешто кое што ни го советувате е задолжително антивирусно решение. Потребно ли е за паметните телефони, за таблетите? Потребно и не постои. За жал. Во точно, тука сигурен сум дека ќе има луѓе кои што ќе речат не, точно, постои, но ќе дадам малку повеќе боја на мојот став. Компјутерите имаат оперативен систем, програмот што ги буди, што ги прави да работат, кој што е стандардизиран и отворен. Во него е на лесно да се воведе заштитен програм кој што е легитимен, кој што ќе ги контролира работењето во рамките на тој оперативен систем. За разлика од него, мобилните телефони и нивниот оперативен систем се затворен екосистем. Едниот, најголемите два се Apple, другиот е Google. Android оперативниот систем е на Google. Тие два екосистеми не дозволуваат некој трет да влезе, да се пикне во машината под хауба и да почне да следи што тие прават и да почне да запира, затоа што сакаат да имаат апсолутна контрола над се што се случува. Така да, вистински антивирус, како што ние го гледаме, како што ја познаваме дефиницијата на компјутер, не постои за мобилен телефон. Дури и ќе апелирам луѓе да бидат внимателни, постојат многу апликации на App Store, на овие пазарите, кои се нудат како антивирусни, кои најчесто се лажни. Или во најдобар случај, нема да ви донесат многу бенефит. И за последното прашање, минатата недела совет побаравме од психолог, да видиме како тие гледаат на идејата која што потекна од Франција да се ограничи пристапот на децата помали од 15 години на одредени апликации. Тука Соединетите Американски држави исто така повлекува нога, дел од европските земји. Премиерот Ковачевски кажа дека е добра идеја и дека може да се размислува за тоа, но би сакала да ни објасните сега вие, од ваш стручен аспект, дали ограничувањето на пристапот на одредени апликации за деца може да има и други ризици, освен влијанието по менталното здравје? Многу и правни, и етички, и економски теми тука се мешаат. Најпрво ќе почнем од основната поголема слика, собирање податоци, следење и влијание понатака врз луѓето кои се следат и чии податоци се собираат за да бидат профилирани. Нас не ги собираат податоците за да не профилираат, за да одредат на што реагираме, што се нашите интереси, потоа да ни пласираат реклами, да ни понудат нешто, да ни испратат вести на кои што најбрзо реагираме или ќе го сменат нашето мислење во некоја насока. И кога зборуваме за возрастни луѓе, ние сите велиме, ние сме возрастни, ние сме доволно подготвени, теоретски барем, да одлучиме сами за себе. Тоа не е исто кај децата и тоа е апсолутно точно. Затоа што децата сепак се генерација за која што сите ние треба да се грижиме и одговараме. Но овие компании апсолутно немаат никаков
искрено да бидам етички интерес тоа да го направат, бидејќи децата се многу голем пазар. Лесно е да се влијае на нив, лесно е да им се пласира нешто, со импулсивна одлука брзо се лесно е да ги натера некој или да купат нешто, да потрошат пари, или да влијае на нивниот став и мислење, што е апсолутно неетичко и психолошки погрешно, и во таа насока точно е ангажманот на Франција, која што вели сега ќе мора родител да даде согласност експлицитно, значи возрасен, за дете да има апликација за социјален медиум на неговиот мобилен телефон. Законски тоа изгледа може би убаво, дали тоа технолошки е изводливо или не, на вистина не знам, бидејќи ќе се навратам на правниот момент. Сите овие мрачни и невидливи компании кои сето ова го прават, собираат информации и профилираат, го имаат адвокатското оправдание, па ние не знаеме дали некој е на вистина возрасен или не е возрасен. И затоа, колку и да го поздравувам ставот дека треба многу да се биде внимателен околу профилирањето и влијанието на децата, навистина дали е тоа возможно да се изведе освен со декларативна законска мерка, не сум сигурен. Кога почна целата оваа приказна и со социјалните мрежи и со апликациите, идејата беше дека секој е добронамерен во тој простор, идејата е да се дружиме, да комуницираме и да се запознаваме. Години подоцна приказната отиде малку подалеку, па добро е да знаеме дека треба да бидеме многу внимателни. Дефинитивно. Благодарам за гостувањето во Македонија наутро. Благодарам.